сметаме дека треба заедно, заедно со нашите пациенти, да ја надминеме ова недоразбирање што се поинтензивни во последно време. Овој проблем не е од неодамно, со години има насилство во болниците. Како вие, како лекарска комора, сметате дека можат да се решат овие проблеми и дали е доволно обезбедувањето на само 4 болници во Скопје? Проблемот не е од сега секако. Проблемот често ни се случува, тие сите што работиме со пациенти, секојдневно се сретнуваме со насилство. Исто, јас пак ќе кажам, и проблемот не е само до пациентите. Значи, генерално незадоволство на друго ќе се најде на најлюбезниот тога да се случи реакција било каква. За мене е проблемот да се надмине. Најдобар начин би било да ние поработиме како лекари на себе, заедно со нашите пациенти, да си ја зголемиме таа доверба и едноставно да и ние си го подобриме она што го имаме и нашите пациенти да сватат дека насилството не е решение за било какво незадоволство. Од системот, од докторот, постои друг доктор кој може би ќе биде подобар. Значи, ние сме по многу луѓе вработени по болници. Она што е идејата, јас сум имала можност да видам и други болници во други земји. Таму не приметувате обезбедување, таму не приметувате посета кај пациенти. Отворено е кога сакаат да дојдат, ама никој не иде. Нема потреба со торби, онака да се посетуваат пациентите. Дали е, или она, првите години од животот, менталитетот наш е едно, меѓутоа не можеме да се ослониме само на тоа и не можеме да оставиме само на тоа. Треба заедно да поработиме, да го надминеме. Во моментов, после сите онија активни дешавања, секако треба да се засили она градска болница која е прва на ударо. Таа е у центар на голем град, кај што се случуваат и сообраќајки, кај што се случуваат и тепачки во кафани, ноќен живот е тука сконцентриран повеќе и треба тамо да се засили контрола од МВР. Ние планиравме колегите што сме во клинички центар да направиме групирање и заедно да се сконцентрираме на те зграда хирургија, зграда интерна. Порано немаше проблем да се затворат влезовите и да се поминува само низ еден влез на дежурство. Многу поедноставно е ти да контролираш еден влез кога. Така да мислам дека технички може да се надмине со тие служби за обезбедување, а практично јас не би сакала како доктор мене да ме од мојот пациент чува полицаец. Нешто тука не е добро. Јас би сакала да мојот пациент има доверба во мене и јас да сум комотна да седам со својот пациент без да се плашам од него. Тоа е она што сакаме да го постигнеме. Ево, ние, ова е еден почеток од нашите соработки со пациентите. Наредно е ке ги повикаме Сдруженијата на доктори. Па повторно ке работиме со Сдруженија. Има многу Сдруженија на пациенти. Не се сите толку активни, за жал. Многу Сдруженија на доктори. Ние секако мораме да поработиме на собственото однесување, на собственото размислување за нашата професија, за да можеме да побараме почет. Како тоа ќе го реализирате, значи да поработите самите на себе, споменавте лекарите? Ние имаме, јас ќе молам да ми донесат, имаме она книга, секој млад дипломиран доктор добива приречник како треба да се однесува. Тоа е нешто што му го даваме со лиценцата за работа. Не секој се однесува така, или треба да сме само критични. Мислам дека нашето работење доста видовме од неубави работи. Видовме пукање, видовме тепање, видовме претепување. И она што е наша идеја да почнеме со Сдруженијата, активно малце со нашите колеги, да апелираме колку е можно, да се, зато ни се потребни советите од пациенти што најмногу виделе они на пат до диагноза и на она лекување кое не е да дојдам и ке извадам зуби готово, него е долгорочно лекување.
нивните сознанија, нивните искуства многу ќе ни помогнат нас да ги упатиме на колегите да кажеме чекајте, ова, ова и ова не треба да се прави. На што според вас се должи ова засилено насилство? Понапред излезете. Некако она што ние, она што ние уште ако ви текнува на 2013, она што ние уште во тек на штрајкот инсистиравме и една од причините што штрајкувавме, пациентот не е бројка. Значи ние времето кое треба да му го дадеме на еден пациент, јас зборам за терцијарна здравствена установа, 15 минути беше премалце за еден пациент. Значи пациентите не се чувствуваат како да идат кај некој што му се доверуваат, некој што треба да се грижи за нивното здравје, него ајде на каса 15 минути толку, тоа не беше добро. Лекарска комора заедно со Министерство за здравство успеавме да ги смениме правилниците. Ево, на мојата клиника е веќе 25 минути преглед, што е едно пристојно време за почеток на преглед. Меѓутоа, снима и реклами против нас. Нели имаше реклама «Добар доктор, лош доктор», па имаше едноставно малце и, да кажеме, идеја дека може да се удри доктор и да нема проблем. Ако си изнервиран, тогаш ако докторот е тој што го во законот во застрена заштита член 304г последната алинеја кај покрај сите оние казни што ги има за пациентот ако нападне доктор, таа последна четврта алинеја кажува осим у случај да е докторот дрзок или да го изнервира пациентот. Со самото тоа мене као некој што не е правник ми кажува дека он има право да ме истепи. Значи, ние побаравме на прошлиот состанок што го одржавме од коморите, да кажеме, замоливме да дојдат и министер за здравство, министер за правда и за внатрешни работи, дојдоа од комисија за здравство во собрание, замоливме да се направат регулативи нови за тие закони, да едноставно постои казна, ама таа казна да биде реализирана за било кој ден. Пред се прво сите стоматолози имаме, ние во нашите чекални и во нашите амбуланти, пример околу закон за заштита на правата на пациентите. Така да тоа сите го прочитуваме, сите го знаеме. Се служуваме дека тој треба да се доградува. Но, следното и основно е дека треба се работи на законот за стоматолошка дејност. Со институциите работиме, треба да се донесе тој закон. Во стоматологија се случува, но многу поретко затоа што ние сме у помали амбуланти во главном, не се во големи клинички центри, така да помалку случај, но не значи дека не треба да се работи. Насилството како насилство е хроничен проблем и како секој хроничен проблем и хронично треба да се решава, долготрајна терапија треба. Значи, би требало една долготрајна стратегија во однос насочена и кон владините институции, и кон нас, но и кон пациентите. Пациентот како пациент има болест. И често се среќавам и со вербално насилство и со физичко насилство. Она што ние не можеме да му замериме на пациентот, но можеме да замериме на фамилијата. Фамилијата е таа која што има недоверба кон нас и која што настапува агресивно. Единствено можеме да поработиме на превенција на ваквите агресивни фамилии. Владините институции нормално спроведуваме заедно заедничка стратегија, работиме според кодексот, гледаме да го имплементираме колку што може, но фамилијата мора да разбере дека тоа насилство дава голем импакт врз здравствената нега која што ќе спроведуваат и сестрите и другите здравствени работници. Значи, сето тоа влија на работниот тек. Колку што повеќе тие ќе бидат насилни и агресивни, толку повеќе го прекинуваат тој процес. Така да мора да се работи на промоција, на позитивна, за враќање на довербата, за да сватат и фамилијата и пациенти дека ние сме таму за нив. И дека сепак и ние сме пациенти. Да ве прашам, колку од незадоволството на пациентите поради системските, да кажеме, пропусти, кратко време на чекање, мој термин и друго, а колку од забелешките се ради непрофесионалноста можна на персоналот? Видете, кога ќе дојдат тие кои се насилни, сето тоа го групираат заедно. Ние не можеме да ја бараме причината зошто се тие насилни во моментот кога настанува насилството. Ние знаеме, пребукирани сме со работа, имаме огромен број на пациенти, цела Македонија на пример слеана во овие центри. Не можеме да шетаме ние секој здравствен работник со обезбедување до нас. Едноставно мора да не остава да си ја завршиме работата. Ако веќе сме ние професионалци и ги имаме тие дипломи, работиме според кодексот. Значи нас институциите не овластиле да ја вршиме
вршиме таа работа. Тогаш не можат фамилиите да не кажуваат дека ние не знаеме да си ја вршиме работата. Сима институции каде што може да се пожалат, но никако тоа не е со насилен и агресивен начин. Никако. Морам да кажам дека незадоволството кај пациентите се темели на различни работи, значи тргнувајќи од тоа дека често имаат недостапност на здравствени услуги, недостапност на третман, каснење на третман и на здравствени услуги, долго време на чекање. Сето тоа кога ќе се собера, настанува и очај и шок, настанува и депресија кај пациентите, кај некои се манифестира даво насилство. Може да замислите дека ако имате едно болно дете и ако го шетате по клиники долго време и ако се уште не знаете што му е или знаете дека има некој која терапијата не ја добива или дека доцни терапијата, не знаете каде да го изразите своето незадоволство. Често пациентите се жалат кај Сдруженијата, се жалат во Министерството за здравство, ретко кои се жали и до Комисиите за права на пациенти и до Државен здравствен инспекторат. Проблемот е што ретко добиваат задоволителни одговори, каде што ќе се каже да, го проверивме тој доктор, да, проверивме што се случува таму со здравствените услуги и еве го решението. Секогаш се одолговлечуваат решенијата и акциите. Ако го подобриме здравствениот систем, ако ја подобриме комуникацијата помеѓу пациентите и докторите, значително ќе се подобри и довербата, ќе се подобри и довербата што ја имаат пациентите и кон докторите, но и кон здравствениот систем. Мислам дека нарушената доверба во здравствениот систем е проблем што е и недовербата кон докторите. Особено заради моментите дека и многу доктори не заминуваат од државата, многу доктори од државен сектор одат во приватен сектор и тука кај пациентите веќе се раѓа онаа недоверба што се случува во нашите државни здравствени институции, што луѓето бегаат од таму, дали ние треба да им веруваме нив, дали навистина ја добивам здравствената услуга што мене ми е потребна.